Започна верското одбележување на празникот на градот Петровден. Вчера во попладневните часови со празнична богослужба и света архиерейска литургија во храмот Свети Великомаченик Ѓорги, чиј началствуваше митрополитот Брегалнички господин Иларион во сослужение на повеќе свештеници од Кочанско архиерейското наместништво. По литургијата, свештениците и верниците се упатија во градскиот парк, кај фонтаната каде што се наоѓа мозаикот со ликовите на апостолите Петар и Павле. Во присуство на голем број верници беше пресечен славскиот колач и беа упатени молитви до светите апостоли за здравје, берекет и среќа на верниците. Денес е паска и радост за секоја човеколюбива и христолюбива душа. Овој ден Господ го создаде да се радуваме и веселиме во Него. Благословен е оној народ кој што има светители, кој што има молитвени застапници, кој што преку нив е близок со Господа, чекори по Господа и го освојува Царството Небесно и вечноста. Токму денеска сите ние се радуваме и торжествуваме, ги славиме вековните закрилници и заштитници на градот Кочани, на сите луѓе овде кои што живееле пред нас, кои живеат и ќе живеат по нас. Овие Божји светители, Божји апостоли, Божји украсители на Вселената, проповедници на вистината и на Евангелието, наши патеводители и покажувачи кон вечноста, ги славиме и ги бараме и ги замолуваме да се застапуваат пред Бога за сите нас. Ги молиме да не чуват и пазат од секакви болести, од секакви неволји, од секакви искушенија, да го молат Бога меѓу луѓето да им има мир, љубов, слога и единство, за да можеме со тоа да покажеме дека сме Христови, бидејќи Христос Бог ни заповеда: „Љубете се и сакајте се, и по тоа ќе знаат дека сте мои ученици.“ Во рамки на одбележувањето на празникот, утрово во храмот Свети Великомаченик Ѓорги се ослужи света божествена литургија, а на програмата се и низа активности кои што се во рамките на петровденските празнувања.